52 македонски работници имале несреќи на работните места во второто тромесечје оваа година, од кои четворица од нив ги загубиле животите. Покажуваат податоците на Македонското здружение за заштита при работа, кој излезе со собствена анализа. Во споредба со лани истиот период, има намалување на несреќите на работните места. Минатата година на работните места се повредиле 60, а 6 работници ги загубиле животите. Интересен е податокот дека и лани и оваа година најмногу повреди на работните места има во јавната управа и одбраната, а како причина се наведува дека припадниците на полицијата, обезбедувањето во собранието и арама се повредени на своите работни места поради бегалската криза. Но инцидентот кој се случи во собранието на Република Македонија на 27 април. Но анализите покажуваат дека и понатаму најмногу смртни случаи и најризична професија е градежништвото. И представниците на синдикатите ги потврдуваат овие анализи. Секторите кои се најмногу опфатени со повредите биле градежништвото, понатаму исто така сме бележале дел во текстилот, дел во земјоделието и во металната индустрија. Но во секој случај, значи, слаба страна во делот на овие анализи покажа дека кај градежништвото имавме поголемо потфрлање на безбедносните мерки. Тоа беше и причината што многу поактивно се вклучивме и во делот на реализација на такви мерки. Посебно исто така ја фримиравме нашата позиција во обезбедување на безбедносните и здрави мерки во рудниците и така натаму. Во рударскиот сектор, кој е значаен за источниот дел на Македонија, интересен е податокот дека оваа година нема повредени рудари, ниту пак со смртни последици при експлоатација на рудата во јамите, што говори дека безбедноста во рудниците е зголемена и подобрена во споредба од пред неколку години.